Околу 400 интервенции извршила Тетовската територијална противпожарна единица во текот на годинава која изминува. Бројот на пожари се зголемува со отпочнување на грејната сезона. Најчесто граѓаните пријавуваат пожари од неисчистени оџаци. Имаме интервенирано на 390, значи, до денешниот ден, на 390 интервенции, од кои тие интервенции, бидејќи ние се знае дека не сме само за интервенции на појавување на пожари, значи сме и за други интервенции, но би рекол дека ова година, 2016 година, од овие 390 интервенции, имаме околу 300 и нешто интервенции на појавување на пожари. Секогаш сме апелирале и апелираме нон-стоп до граѓаните да бидат внимателни, да ги исчистат оџациве, но ете, за жал, тој феномен ни се појавува у ова време секојдневно. Оттаму потенцираа дека најголем проблем при пожари се висококатниците, но го посочија и проблемот со застарените електрични инсталации. Поголем проблем при наши интервенции што имаме, имаме во висококатниците, значи во колективните згради. Причината на појавување на пожари кај што се појавуваат и од старите електрични мрежи, па од електричните апарати неисправни. Би можел, ние како територијална противпожарна единица, би можел и треба да укажувам на тоа дека нон-стоп треба да се контролираат тие апарати. Екипите на територијалната противпожарна единица, освен општина Тетово, ги покриваат и околните општини Јегуновце, Брвеница, Боговиње, Желино и Теарце.